За реализација на оперативниот план за 2019 година беа издвоени рекордни 1,3 милиарди денари, што е за 84% повисок износ во споредба со 2016 година. Средства со кои директно се влијаеше кон зголемување на вработливоста на невработените лица, но и можност за формирање на нови компании кои понатаму треба да отвараат нови работни места.